Учесниците на трката на мирот или уште насловена како Ширичин мој единство дом трка за мир, денеска пристигнаа во Прилеп. Оваа трка започна на 21 февруари во Порто, Португалија. Се трчаа повеќе од 24.000 километри низ 49 европски држави, а трката планирано е да финишира во Рим на 7 октомври. Додека трчаат, учесниците во рака го носат постојано факелот на мирот. Денеска тие беа пречекани од градоначалникот на Прилеп пред зградата на локалната самоуправа. But the main purpose of the Peace Run is to connect people. Но главната цел на оваа трка за мир е да ги поврземе луѓето низ Европа. We are all valuable members of our world family. Сите сме ние многу значајни поединки на светското семејство. And each of us can change something in this world by giving an example to the people around us. И сите ние можеме да направиме голема разлика со давање на пример на сите тие околу нас. So we are responsible to make this world a better world. Тоа значи дека ние сме тие што сме одговорни за да го направиме светот подобар. Peace is not just a word, peace is something we have to live in our daily life. Мирот не е само збор, тоа е работа која што треба да ја живееме секој ден во нашите животи. In our families, in our community, wherever we are. Во нашето семејство, нашата заедница, било каде да се наоѓаме. And the torch symbolizes the responsibility for the world. И овој факел го означува токму тоа, нашата одговорност кон светот. Учесниците ја испеа и официјалната химна за мир на оваа трка. Peace run, peace run, peace run, peace run. Oneness, world heart, joy has begun. Oneness, world heart, joy has begun. Peace run, peace run, peace run, peace run. Честа и задоволството е многу големо што трката на мирот, која врви низ многу држави во светот и ќе помине преку 20.000 километри, поминува токму од Македонија и нашиот град Прилеп. Прилеп се вклучува во оваа трка на мирот и пораката за мир насекаде низ светот. Му посакувам да успешно завршат оваа трка и пораката да стигне до сите градови, до сите делови во светот, до сите граѓани на планетата Земја. Трката пред 29 години ја основал индиецот Шири Чинмој. Оттогаш оваа трка има посетено повеќе од 150 држави и се истрчани повеќе од 500.000 километри. Едноставната порака на трката, „Твој е првиот чекор“, инспирираше милиони луѓе низ светот. За време на трката, тркачите поминуваат околу 100 километри на ден, а неколку возила постојано го следат тимот на тркачи кој со себе го носи факелот од град во град. Трката од Прилеп продолжи кон општините Кривогаштани и Крушево.